Експресна одлука на апелација Драги Рашковскиот чутка заминува во куќен притвор. Од судот за ТВ24 велат советот не ја прифатил гаранцијата, туку се одлучил за куќен притвор, бидејќи постои основан страф дека може да се уништат траги на кривичното дело или Рашковски да ја попречува истрагата. Притворот за Рашковски е определен по член 165, став 1, точка 1 и 2. Жалбата на решението за притвор е со гаранција, бидејќи нашиот совет оценил дека се уште постои точката 2, поради која е определена мерката притвор, а точка 2 се состои во постоењето основен страф дека може да се уништат трагите на кривичното дело или кога постојат околности што укажуваат дека обвинетиот може да ја попречува истрагата. Значи, кога постои тој основ, тогаш мерката притвор не може да се замени со гаранција. Поранешниот генерален секретар на владата Драги Рашковски понуди половина милион евра гаранција за да излезе од притвор. Зашто вишото јавно обвинителство даде позитивно мислење, но последниот збор за случајот го имаше апелација, која се одлучи за куќен притвор. Драги Рашковски е осумничен за набавка на софтвери, а според обвинителството за организиран криминал и корупција. Со јавните набавки кои што ги спровел, го оштетил буџетот за околу 180.000 евра.